Бардачиња и филџани беа најбараните производи денес на пазарот во пресрет на празникот за Душница. Овошје, цреша и вишна, производи кои се даваат за раздавање за душата на починатите, велат штипјани. Иако цените се високи, а платите и пензиите ниски, купуваме колку што можеме за да раздадеме нешто за душа, велат анкетираните. Купуваат бардачиња, купуваат и чиниички, чашки, сѐ што треба по нашиот христијански табијат. Сега овошје, цреши, вишни, некои да, некои повеќето не. Па нај, овошје. Па купуваат, ама слабо имат. Само таму гледам на едно место и така. Па одат, одат. Па сѐ што, од сѐ помалку. Некои купуваат, некои не. Земаме на време и сега малце отиде на пазар. У петок никој пат не оставај. Оно што можеш да го земеш порано, земај го, иначе, онака, добро. Па добро, или чиниички, чашки, тие што имат, што е изложено сега, што имат на продажба, иначе не можеме ние што сакаме. Видите, ние старите почнаме више да не го поштуваме, па камоли младите. Младите се, знае се каде се. Они се странство. Анкетираните штипјани додаваат дека со текот на годините кои поминуваат, празникот не се почитува како и порано. Сега повозрасните не го почитуваат, а ниту пак младите. Велат дека еве за некои ова е споен викенд, си ги наполниле коферите и заминуваат, наместо да запалат свеќа и да ги посетат вечните места на упокоените.